мислам дека за делот со службата сме добро информирани, меѓутоа далеко тоа дека знаеме се. Мислам дека добар дел и дезинформација шират во јавноста, па токму затоа и не би дала некој конкретен коментар, не би застанала од страна на едните и на другите, затоа што е, не верувам дека имаме целосна слика. Thank you.